Иван Јорданов повторно прави кадровски промени во локалните институции и се потврдуваат шпекулациите и сомнежите за криминал во детските градинки Астибо и Вера Цервери Трена. Освен за нив, сомнежи има и во други блиски луѓе на Јорданов. Би ги споменала само дел од првите луѓе на Јорданов за кои веќе се водат постапки пред соодветни институции. Вишна Шорова Ангелова, секретар на општина Штип, која пред очите на целокупната јавност градеше дивоградба, па се обидоа да се покријат со ретроактивно издадена дозвола за градба. Александар Маролов, за кој има основи на сомневање дека направил злоупотреба со нафта за греење на основните училишта, пошто беше тргнат од позицијата возач на градоначалникот за да се замајува јавноста. Постојат и редица други сомнежи за дел од партиски вработениот кадар на ДПМНЕ во општинската администрација за изготвување на лажни документи за спроведување на постапка за јавен повик за финансирање на здруженија, наводни донации кон општината, за кои не постои соодветна пријава до надлежните институции, како и редица други сомнителни дејанија.